Dobro večer, dragi prijatelji. Dobro večer ovde za simbolot na slobodata. Dozvolite, ovde se jedni od najzaslužnite građani od našата Македонија, koje što treba da ги знаат сите детали на овој преговарачки процес, додека вие крепавте, ја дававте силата која што ни беше неопходна, мудро да носиме одлуки, да правиме исчекор силен кон толку долго очекувана слобода и демократија во Македонија. Овој камп, еве денеска веќе обстојува 60 дена. 60 дена символ на слободата. 60 дена го сврти вниманието на целиот свет. Како на гандиевски, на мирен, ненасилен начин се чекори кон успехот за толку посакуваната драгоцена слобода. Слобода за нашата земја. Почитувани пријатели, овде се најупорните луѓе кои што оставија семејства, беа овде цели 60 дена, се со конечна цел да покажат какви сме, дека си ја сакаме Македонија, но пред се знаеме да се избориме за Македонија по пат на миролюбиви средства, по пат на трпение, по пат на внимателност, по пат на гандиевски методи кои што светот ги познава во борбата за слобода. Овие граѓани овде што се присутни ја испратија пораката до целата меѓународна демократска јавност дека може да падне диктатор, автократ, може чекор по чекор да паѓа и да замине без при тоа да падне капка крв за неговото заминување. Дозволете да кажам неколку зборови кои што внимателно ги избрав токму заради вредноста која што секој од вас ја носи, испраќајќи ја таа порака на решителност, истрајност, храброст, одважност, се заради толку благословена и универзална и посакувана цел. Слободата, демократијата, правдата, европските вредности да се вратат во нашата земја. Почитувани пријатели, овој камп беше часовникот кој очукуваше до оставката на Груевски. Овој камп обстојуваше на дожд и на сонце. Под секакви околности чукаше како што чука човековото срце полно со живот. На овој простор се одржа историскиот масовен обединувачки надпартиски протест. Тука граѓаните најдоа закрила на својата слобода. Тука е поставен темелот на слободата. Тука после 9 години молк е отворена вистинска граѓанска демократска арена во која што на мирен, цивилизиран начин победија аргументите. Влада предводена од Груевски не може да организира уште едни избори. Следните избори ќе ги организира нова влада што нема да ја предводи Никола Груевски. Овој темел на слободата кој што е удрен овде, на овој простор, токму пред владата, нека остане простор символ. Символ на слободата во поновата македонска историја, за да гледа секоја наредна влада, за да овој простор ја подсети
неговите права и слободи. Да не го прави тоа што ние сите заедно го обелоденивме со проектот Вистината за Македонија. Потребата за да биде втемелен овој камп произлезе од потребата на граѓаните. Тоа не беше ни партиска иницијатива, ни граѓанска иницијатива, мислејќи на граѓанските организации. Дојде од граѓаните, а се потврди со тоа што не понесе 17 мај. Сите знаевме каква гордост ни ги исполни душите, кога видевме заедно овде и македонци, и албанци, и турци, и роми, и срби, и власи, и бошнаци, и сите останати етнички заедници. Кога видовме политички партии и од левата, и од десната опција, и од центарот. Ги видовме најранливите ромите, ги видовме сите ранливи и обесправени граѓански активисти кои што се борат за правата на граѓаните. Ова порака што ја испративме на 17 мај допре до цела Европа и до демократскиот свет. А ја држеше жива овој камп кој што помогна денеска и Америка и Европа да знаат за исконската потреба на овој наш народ да се бори за слобода, да се бори за демократија во својата земја. Сиве овие 60 дена огромен број на граѓани беа присутни овде во кампот. Многу народ без политичка профилација и со политичка профилација беа овде. Кампот генерално го движеше граѓанскиот сектор и граѓанските организации. Прв пат се случи соработка, коалиција за одредена цел на политички партии, граѓански организации и интелектуалци граѓани. Се заради таа возвишена цел, слободата, демократијата, правдата и европските вредности. Еве, денеска сме на крајот на исполнувањето на нашата очекувана задача. Рековме од овде, не се мрдаме додека не видиме Груевски да поднесе оставка. Кој веруваше пред 7-8 месеци дека Груевски ќе стави свој подпис каде што тој поднесува оставка и се дефинира избор на нова влада со нов премиер кој што нема да биде Груевски. Почитувани граѓани, во целиот овој преговарачки процес кој што најповеќе вие го крепевте овде со вашата обстојчивост, трпение и верба. Овој преговарачки процес прво донесе документ кој што со примената на препораките и спроведувањето на целото тоа што таму е запишано ќе ги врати демократските институции во Македонија, ќе не ја врати во нормала нашата земја, ќе не ја врати и слободата и демократијата, но ќе ја врати и надежта за иднината. Да не останат и деца и внуци овде да креираат, да создават за ова наша Македонија, во која што сите ќе се гордееме и со кренато чело достоинствено по нејзината земја ќе чекориме. Втората значајна работа ја донесе преодната влада. Преодната влада каде што директно сме вградени да бидеме гарантори на фер, слободни и регуларни избори, кои што Македонија со години ги немала. ВМРО ДПМН не победувала. Таа ги крадела изборите. Сега за прв пат ќе имаме можност да добиеме слободни, фер и демократски избори кои што ќе бидат регуларни. Јас ви гарантирам дека овој договор
е само исчекор кон слободата и демократијата и е силен гарант кон тоа што на 26 април, односно на 24 април 2016 година ќе се случи вака поставени работите. Обезвластен Груевски со преодна влада, разбудени граѓани охрабрени, ќе се случи најсилниот пораз на ВМРО ДПМН во новата македонска историја. Ви гарантирам дека нема да знае Груевски што тоа го сполетало. Ќе го сполетат граѓаните на Република Македонија во обид да си ја вратат татковината во своји раце. Останува и оврската, почитувани пријатели, кој што овде си ја заветивме и си ја дадевме на многу внимателен, предпазлив начин. Тоа што го изградивме, а е најава за поинаква Македонија, онаква каква што сите ја очекуваме, мултиетнички сплотена, заедно создадена, градена и со право секој да ја живее подеднакво. Овде ја најавивме, овде бевме заедно сите етнички заедници. Доста беше една држава, две општества. Време е да создадеме една држава, едно општество, сплотени, еднакви граѓани, со еднакви права и со еднаква иднина за сите. Ова мора да го негуваме и да го надоградуваме. Ве повикувам на градење на почит, граѓанска доверба еден меѓу друг, затоа што сите сме овде родени, татковците ни се родени, дедовците ни се родени, сакаме и нашите деца и внуци да се раѓат и растат и да чекат своји деца и внуци овде под ова небо, на ова наша земја македонска, која што е и татковина и мајковина на сите нас, без разлика на нашата етничка, верска или политичка определба. Добивме, почитувани пријатели, специјален јавен обвинител со целосна автономија да отвори истрага за се што е околу и што произлегува од материјалите од проектот Вистината за Македонија. Ке има независен обвинител кој што ќе отвори истрага за сите тие злодела што власта ги има направено сите години наназад. Но, почитувани пријатели, рековме, ова е само исчекор кон слободата и демократијата. Постои многу значаен период пред сите нас. Сега веќе имаме силни гаранции дека ќе имаме слободни, фер и демократски избори. Сите сме свесни за клиентелизмот кој што е поставен од оваа власт, режимски поставена, која што владее 9 години. До април 2016 ќе се навршат приближно 10 години нејзино владење. Ве уверувам, од сето она што го знам, а велат Заев со овие снимките е најинформиран човек во државата. Не им е лесно и на ВМРО-овците. Не им е лесно и тие немат слободата. Добиле можеби право на работно место, но честно го работат, а зависат од некој друг тутор, диктатор, кој што и ними е има украдено слободата. Тие не се виновни, не знаеле што правело врхушката на власта. Да испратиме и овде од овој темел на слободата пораки дека ќе градиме единство во ова наша земја. Заедно ќе се почитуваме, заедно ќе се ја чуваме Македонија, заедно ќе се бориме, но ќе доживееме време
кога секој ќе биде политички определен, но во фер надпревар ќе се бори на конкурентен начин за подобра иднина на заедничката наша земја. Да им порачаме, доаѓа време кога Никола Груевски и ВМРО ДПМН ќе заминат од власт. Но да не се плашат, доаѓа слободата, доаѓа демократијата, доаѓа правдата, доаѓа европската иднина на Република Македонија, а таа ја заслужуваме сите граѓани на ова наша Македонија. И дозволете да им се заблагодарам на граѓанските организации кои што ризикуваат да влезат во коалиција со политичарите. Тоа е ризик. Ние сме и по устав и по закон различно поставени. Ризикуваат заради таа вредност голема за која што заедно се боревме. Дава силен придонес во овој камп. Дозволете да ви се заблагодарам на сите вас кои што сте вечерва овде и поминавте и денови и ноки во овој камп. И оние кои што вечерва не се овде, а беа многу денови и ноки во овој камп. Ја испратија слободарската порака од ова место. Благодарам, стимнувам капа, пеки. Вие дававте храброста и решителноста за да јас ја имам честа да го водам овој проект и процес кој што ќе не донесе до конечната цел. Но дозволете да спомнам барем неколку имиња кои што беа овде цели 60 дена, 58 дена, 57 дена, 59 дена, 60 дена, од сите вкупно 60 дена. Мораме да ги спомнеме тие наши другари. Посебна благодарност до Игор Лазаревски од Кичево, до Горан Атанасовски од Кичево, до Марија Ивановска од Битола, до Војо Силјановски од Гостивар, до Роберт Цингарски од Битола, до Зоран Димовски од Битола, до Елена Калбакова од Скопје, до Виктор Петровски од Паланка, до Тахир Зунини од Маврово Ростуше, до Боби Глувчето од Струмица, до Ана од Охрид, до Сашо од Скопје и до многу други наши другари кои што беа овде сиве овие денови, покажувајќи упорност, трпение, одважност и решителност. Уште еднаш, почитувани пријатели, пред да и го затвориме овој камп вечерва со одредена забава. Кампот ја исполни целта. Знам дека некој сака да останат уште овде, но кампот ја исполни целта. Кампот ја исполни целта и да ја завршиме денешното мое обраќање овде пред вас. Овој темел на слободата го остава овој простор пред владата на Република Македонија да биде символ на времето кој што ќе ја испишува по новата македонска историја, за да се памети секоја наредна влада која што ќе работи овде, да гледа овде и да се подсетува за никогаш повеќе да не се повтори тоа што власта на Целосо Груевски го правела врз Македонија и незините граѓани. Да сте ми живи и здрави, да живеат граѓаните на Македонија, да живее слободна и демократска Република Македонија.